Во пресрет на 11 октомври, денот на Народното востание на македонскиот народ, денеска во библиотеката Искра се одржаа низа активности преку кои се одбележа празникот. Библиотеката Искра во соработка со Народниот музеј од Велес организира тематска изложба на фотографии од народната ослободителна борба. Кој што е традиција подолго време, во соработка со локалната библиотека на град Велес Гоце Делчев и со локалната библиотека Искра на град Кочани, направивме една соработка каде што секој во својот сегмент прикажува, нели, дела. Ние од Народниот музеј имаме едни ретки фотографии, автентични воочи на 11 октомври од нашиот округ, Велешкиот округ, и така, еве, ќе има публиката прилика да ги види тие дела, да ги види тие фотографии и целиот тој процес на ослободување на 11 октомври. Во одбележувањето на 11 октомври се приклучи и локалната библиотека Гоце Делчев во Велес со презентација на македонски автори кои твореле инспирирани од народната ослободителна борба. Библиотеката учествува во овој настан со една презентација на македонски автори и дела кои што се инспирирани и твореле од тематиката од народно-ослободителната борба. Можеме да кажеме дека вакви македонски писатели, автори, поети ги има навистина многу и дека оваа тема и тематика е една болна инспирација за нивните дела и тие се повеќе на број, но овој пат во нашата презентација нормално не можеме сите да ги опфатиме, ги опфативме оние кои што ни се позначајни. Соработката со Кочанската библиотека Искра, локалната библиотека Гоце Делчев и Народниот музеј од Велес трае со години, за што редовно се организираат заеднички настани. Јавната општинска установа библиотека Искра продолжува со низа активности кои што се предвидени за оваа година. Денеска продолжуваме со една активност која што бележи еден убав настан од нашата историја во чест на 11 октомври, денот на Народното востание на македонскиот народ, и го организиравме денешниот настан во соработка со локалната установа Музеј на град Велес, со локалната библиотека Гоце Делчев од Велес, кои што се дојдени кај нас со едни интересни факти кои што се поврзани со народно-ослободителната борба. Од Народниот музеј ќе биде представена изложба на која што се представени фотографии од народно-ослободителната борба, додека од библиотеката од Велес ќе биде представена една убава презентација на автори кои што твореле инспирирани од народно-ослободителната борба. Во рамки на денешното чествување на 11 октомври, ученици средношколци од гимназијата Љупчо Сантов читаа поетски творби посветени на Народното востание на македонскиот народ.